Започна и изборниот процес во Штип. Први пред сите денес гласаа ковид позитивни и лица во изолација. 12 луѓе имаме пријавено за ковид, значи 12 луѓе кои сакаат да гласаат во домашни услови. Со поднесени решенија од санитарна инспекција дека тие се во самоизолација и не смеат да излегуваат од дом. Гласањето го спроведува две посебни медицински екипи под посебни протоколи и мерки за заштита. 8 лица имам на мојот список кои денес треба да гласат во домашни услови. Имајќи го предвид и нашето искуство со секојдневната работа, мислам дека ќе помине се она едва ред. Веќе утре правото на глас ќе го остварат 66 лица кои се пријавени како болни и немокни и 67 лица кои се на издражување казна затвор. Сите останати гласаат во недела од 7 до 19 часот. Вкупно во Штип право на глас имаат 41.777 гласачи. И овој пат гласањето ќе се организира под посебни здравствени и безбедностни протоколи. Дезинфекција ќе има пред почеток на избори, после завршување, така да со право можам да кажам дека тоа го склучивме како еден од најелементарните договори, да има дезинфекција, да воопшто не се појави некој мал обсек дека се шири некоја зараз. За сите оние кои немаат важечки лични документи, СВР Штип ке работи и утре и задутре. Управните служби ќе работат и утре 12 декември сабота од 8 до 16 часот со цел да им излезат во пресрет на граѓаните кои ги загубили или немаат лични карти. Тие во овој период ќе можат да аплицираат, а личните карти ќе се ги подигнат на денот на гласањето 13 декември од 7 до 19 часот, за да можат да го остварат правото на глас. Информираат од СВР Штип.